Секогаш првите спасени луѓе кои се извадени од потурнатините на објектите каде биле за време на земјотресот се оние кои се заштитиле и веднаш застанале до носечките ѕидови или во касата на вратите, објаснува Слободан Митровиќ од Тимот за одговор при катастрофа на Црвен крст на град Скопје. Граѓаните да не трчаат по скали или да не се симнуваат со лифт додека трае потресот. Досегашното искуство од терен, каде имало катастрофи или од редовните вежби каде бил Слободан, покажало дека повредите може да настанат од пат при трчање. Носечки ѕидови, односно носечки столбови во рамки на објектот, кои што најдоцна во случај на подолги посилен потрес, најдоцна колабираат, односно се рушат. Во рамки на ангажирање на спасувачки тимови, истите се информирани, посебно тие тимови кои што се специализирани за урбано спасување. Првично се почнува од најдостапните, односно оние до носечки столбови и ѕидови, зависно од кој степен урнатина е објектот, па понатаму и оние подолу, да речам, веќе урнати пак ѕидови. Втората фаза кога има земјотрес е кога да се напушти објектот. Треба да се внимава да има смирување на тресењето, бидејќи секогаш посилен земјотрес има авторшокови и нови потреси кои при излагување може да предизвикаат паника и повреди. Пред напуштање на објектот, секогаш треба да се проверат и да се затворат, да ги речам, главни вентили на довод на вода, главни осигурувачи за струја, доколку има газ, довод на газ, и напуштање на домот и затварање на вратата со цел превенција од дополнителни материјални штети или штети кои што можат да донесат до поголемо уривање. Од 7 до 10 дена трае има надеж дека може да се извадат преживејани од подурнатините. Толку дена трае првата спасувачка фаза при земјотрес. Во втората фаза се разгледува зошто некои објекти се урнале веднаш, а други од нив имале само помали оштетување. Најчесто се поведуваат и кривични постапки и одговорност од фирмите кои ги граделе објектите.